Почитувани, длабоко уплашен за собствената безбедност, сакам јавно да истакнам дека вчера бев предмет на вербална закана со опасност по мојот живот. Заканата ми беше упатена по телефон од страна на наш сограѓанин, кој себе си ми се представи како личен пријател на партеникот од редовите на СДСМ и учесник на протестите на Шарената револуција, господинот Павле Богоевски. Сето тоа поради мој личен статус објавен на Facebook, со кој преку 4 прашања упатени јавно до пратеникот Богоевски, сакав да дознам која била причината за неговата посета на Делчево. За самата посета на Делчево пратеникот има објавена фотографија во една делчевска кафеана на својот Facebook профил со коментар: „Нека пукнат душманите“. Кога помеѓу другото на Facebook јавно запрашав кои се тие душмани и дали имало инцидент во оваа кафеана во негово присуство и од каква природа да бил истиот, од лицето со иницијали АИ добив телефонски повик со закани дека информирани се горе за статусот, ке зажали за тој статус и ке ти летне главата кога ке те сретнам на улица. Во коментари на мојата објава на Facebook од лицето АИ дополнително добив уште една закана и лична навреда од лицето ДА, кој пак во минатото е познат активист на СДСМ во Делчево. Ова не е прв пат да трпам вакви закани и навреди на политичка основа од трети лица. Загрижен за собствената безбедност, вербалната закана ја пријави во полиција, при што јавно апелирам полициските служби да постапат согласно своите надлежности во насока за надминување на овие закани. За сите оние пријатели и приврзаници на разноразни политичари во државата, сакам да порачам дека нема да успеат да ме замолчат во јавна идентификација на сите малигни појави, а кои се рак рана на нашето општество. Ви благодарам.